За намалувањето на цената на тестенините и млечните производи, СДСМ се пофали дека владата се грижи за граѓаните. Додека од опозицијската ВМРО-ДПМН е велат дека мерките се задоцнети и краткорочни. Оваа одлука ќе се применува од 17 март 2023 година до 31 мај оваа година. Почитувани, во периодот на справување со последиците од глобалната економска и енергетска криза, не дозволуваме никој да остане сам, ниту пак некој да профитира врз грбот на граѓаните. Продолжуваме да се грижиме за стандардот на сите граѓани. Од ВМРО-ДПМН обвинуваат дека со задоцнетите мерки на криминалната влада на СДС и ДУИ, народот осиромашува од ден на ден. Од оваа партија додаваат дека амбицијата и неспособноста на владата на Ковачевски довеле до целосен колапс на економијата во земјава. Пред неколку месеци предложивме конкретни антикризни мерки кои нема да бидат на штета ниту на граѓаните, ниту на компаниите. Оваа неспособна власт требаше уште пред неколку месеци да ги замрзне цените на основните прехранбени продукти пред тие да се качат на двојно или пак тројно, но и владата да ги ослободи стоковите резерви, како и да се откаже од дел од акцизата на горивата и да се анулира цената на транспортот. Од партијата на Мицкоски додаваат дека СДСМ и ДУИ да не размислуваа само на тендери и криминал и навреме да прифатеа барем дел од предлозите на ВМРО. Инфлацијата во Македонија немаше да биде двојна.